Si odam nekaj doma in gledam jaz YouTube. Mi svet nova ideja, si zvedam ne sem lud. Za работa, веднаш, треба да се фатам. Да губам време, не можам да сватам. Со игрива од секоја сум бил тата мата. Сега од них ке правам и плата. Ке направам канал свој, ке бидам во тоа прв. Ке си искачам многу брзо на самиот. Ке си искачам многу брзо на самиот врв.